Со зголемување на температурата може да дојде до влошување на здравствената состојба кај раноградинарските култури, смета Ристо Велков. Опасни болести им се закануваат на овие растенија, ботритис која веќе е присутна кај некои плодови, бактериоза и пламеница. Во овој период, кога температурите варираат и има голема влажност во почвата, Велков стравува дека доматите можат да бидат нападнати од така наречената пеперутка тута абсолута. Три болести, мислам, се карактеристични во овој период што ќе бидат присутни кај доматот, тоа се ботритисот, бактериалната пламеница и пламеницата, фитофтора инфестанс. Меѓутоа, мислам дека ако дојде до зголемување на температурата и непреземањето превентивна мерка од употреба на инсектициди, нема да биде ништо, никакво чудо ако оваа култура биде нападната и од, да речеме, онаа карактеристична, овој штетник за нашиот регион, тута абсолута. Може би има веќе во некои региони каде што нема превземено мерки, меѓутоа со зголемувањето на температурата ќе бидеме светоци кај сите оние површини каде што не е преземена превентива, дека ќе дојде до влошување на здравствената состојба кај самите култури, а исто така и со напад на штетници и инсекти. За да ги заштитат своите растенија, агрономите пак советуваат во оранжериите да биде суво и да нема многу влага и роса по плодовите. А откако ќе се појават симптомите на растенијата, тие препорачуваат да се применува така нареченото блок прскање. Откога веќе ќе се појави, многу е тешко да се стопира. Само дај Боже времето да се поправи, да нема роси на растенијата, па да се пореметат условите за развој. Од кога ќе се приметат симптомите, доколку се појави, многу е важно да се реагира со прскање и тоа со така наречено блок прскање, во кој што обавезно треба да се примени одреден тип на системични фунгициди, кои што имаат поголем рок на куративна заштита, негде до 48 часа, заради тоа што не сите системици имаат добра куративна заштита од кога ќе се појави пламеницата. И обавезно да се применува бакар, бидејќи бакарот е единствен кој што може да ја запре, да го запре ширењето на инфекциите. Инаку годинава доматот е посаден на многу помала површина, а поради овие болести производителите стравуваат дека ќе претрапат големи загуби.